Навистина во време кога бројот на ликовните колонии, односно работилници, сѐ повеќе и повеќе се зголемува, ние сме една од најстарите ликовни колонии во Македонија и сѐ уште успеваме да реализираме ликовни средби. Денеска започнуваме со 42-та по ред ликовна сесија. Имаме 11 уметници од регионот, што значи Македонија, Србија и Бугарија. На нашата колонија, инаку, Ќе сечеме, пошто не куче не. Глава ти слободно за кадар. Добро. Ајде, продолжуваме. Значи, оваа година од кои држави имате учесници? Секогаш имаме, нормално од Македонија, од Србија се повеќето од учесниците и од Бугарија. Имаме претставници од нашиот град. Всушност и ликовната колонија го носи името Куманово. Така да очекуваме навистина богата ликовна продукција. Ние како домаќини ќе се потрудиме да им ги обезбедиме сите услови за работа и други содржини, значи некоја прошетка на најзначајните локалитети и други културни содржини во градот и надвор од нив, да ги анимираме, така да им овозможиме да ги видиме оние убави рефлексии во нивните дела, рефлексии од десетдневната дружба, од престојот нивен тука. Инаку ќе работат во класичните техники, дисциплини на сликарството и скулптурата. Ние сме една од оние колонии кои што не отстапува од ваквиот принцип на работа, иако живееме, нели, во време на сѐ понови технолошки Да. Да. Значи, зошто, добро, се негуваат, па добро, се негуваат. Во тој стил. Овде исклучиво се негуваат, да кажеме, само сликата и скулптурата. Помалку се оние нови методи, да кажеме, визуелни. Да, во време на сѐ понапредни електронски медиуми, во кои што превладува, да речеме, технолошката слика, и во време на сѐ поактуелните други видови, веќе не така нови ликовни изразувања, се мисли на перформансот, на видеоартот, на инсталациите, ние сѐ уште сме доследни, односно ја негуваме онаа автономија на чисто сликарскиот естетски квалитет, така да остануваме сѐ уште една традиционална колонија која работи исклучиво сликарство, односно работа на платно. Во текот на изминатите години мора да се потенцира дека нема од кој континент не учествувале уметници на оваа ликовна колонија. Така, ние имаме богат фонд, околу 1000 слики, кој што рефлектира учество на навистина еминентни ликовни творци, автори кои што се познати на македонската и пошироката ликовна јавност, но автори кои што, нели, поставија едни високи стандарди на селективност во однос на учеството на оваа колонија, но и автори со недоискажани ликовни естетики кои преку ваквата форма на дружба, на креативна средба, ќе ги, нели, дооформат своите ликовни ракописи, ликовни изрази и така. Значи, 1000 за 40.